Традиционално и оваа година се организира Обштинскиот надпревар Млади библиотекари. Право на учество на надпреварот имаат членовите на локалната, училишните библиотеки од Струмица и училиштата од Обштините Василево, Босилово и Новосело. За реализација на овој обштински надпревар, комисијата подготвува прашања, односно прашалник од најмногу 9 прашања од прирачникот за подготовка на кандидатите за надпреварот Млади библиотекари. Надпреварувачите ќе треба да одговорат писмено во рок од 1 час. Надпреварувачите ќе учествуваат под шифри што ја запишуваат на пополнетиот прашалник кои се должни да ја затворат во плик заедно со своите лични информации. Локалната библиотека, Обштинскиот надпревар Млади библиотекари, ќе го одржи на 23 април 2024 година, односно ден вторник, во 9 часот во просториите на локалната установа Библиотека Благо Јанков Мучето Струмица. Пријавата е најдоцна до петок, 19 април 2024 година. Да се пријавите на телефонскиот број, исто така и на имейл адресата од библиотеката. Победникот на Обштинскиот надпревар и оваа година се стекнува со право за учество на Републички надпревар кој ќе се одржи на 25 мај оваа година во Куманово.